На вчерашниот репрезентативен собир и пријателски натпревар помеѓу селекцијата до 19 години и аматерската репрезентација на Македонија, тимот на Осогово беше застапен со шестмина фудбалери, најмногу од сите екипи во државата. За репрезентацијата до 19 години настапи Јован Манев во првиот состав и притоа одигра до 70-тата минута од мечот. За аматерската селекција пак настапија Драганчо Паунов, Владимир Жоглев, Христијан Митревски и Андреј Коцевски во првиот состав, како и Никола Костадинов во измените. Паунов го одигра целиот натпревар и притоа беше капитен во второто полувреме. Жоглев играше до 75-тата минута, додека Коцевски и Митревски беа заменети на полувреме. Вторите 45 минути како замена ги одигра Костадинов, кој беше асистент на голот за 1:1, а во самиот финиш по пресврт аматерите дојдоа до победа од 1:2. Покрај шестмината фудбалери на Осогово, Истокот го претставуваа и двајца фудбалери на Брегалница, Марио Крстов и Даниел Боневски, кои настапија за аматерската репрезентација на Македонија.